Јас брзо реагирав, закажав операција тука во Струмица, на хирургија, и во тој момент многу сум му благодарна на Господ, зошто така реагирав брзо, бидејќи тоа после се покажа дека е одлучувачко. Направив операција тука, го извадија фиброаденомот и чекав резултати. Меѓутоа бев спокојна, бидејќи бев сигурна дека и овој наод ќе потврди дека се работи за фиброаденом. Помина околу еден месец, ме викна во нашата болница и доктор Данчев и доктор Јане Арников ме седнаа и ми ги кажаа резултатите. Ми ги кажаа многу професионално и многу човечно. Ми кажаа дека се работи за карцином, дека не е фиброаденом, туку дека се работи за карцином. Нема да го заборавам тој момент. Мислам и дека никој што сме поминале низ оваа болест, тој момент е страшен. Значи, многу чувства се преплетуваат во нас. Од шок, страв, неверување, паника. Меѓутоа, како што минуваше времето, слободно можам да кажам и минутите, се повеќе почнав да го прифаќам тоа сознание.